Словот на општина Кочани на денешната седница донесе одлука за намалување на висината на надоместокот за уредување на градежно земиште на подрачјето на општина Кочани. Со оваа одлука се намалува висината на надоместокот за уредување на градежно земиште на подрачјето на општина Кочани, утврден со програмата за уредување на градежно земиште на подрачјето на општина Кочани за 2017 година за 20% за објекти со намена домување и комерцијални дејности, освен за викенд куките на спортско-рекреативниот центар Пониква, истакна Јордан Димитров, председател на Советот на општина Кочани. Намалувањето на висината на надоместокот за уредување на градежното земјиште на подрачјето на општина Кочани, според Димитров, ќе важи до 31 август 2017 година. Инвеститорите, за да можат да го искористат намалувањето на надоместокот за уредување на градежно земјиште, се должни најдоцна до 30 септември оваа година да ја достават целокупната документација за издавање одобрение за градење, по претходно доставена документација за архитектура до 31 август 2017 година.